Загаденоста во Скопје бележи рекорди, а владата и ресорниот министар за животна средина Јани Макрадули се кријат, иако пред изборите ветуваа и го лажеа народот. Токму Макрадули и денес се уште го лаже народот со програми против загадувањето, но во реалноста не се случува ништо. Нема проекти, се кратат средства и ништо не се прави со аерозагадувањето кое од ден на ден е се поголемо.